Борче, средбата кај председателот Пендаровски почна пред точно 3 часа, односно напладне, и понатаму останува неизвестно дали лидерите на политичките партии на ова лидерска средба ќе се договорат за изборниот датум за предвремените парламентарни избори. Според она што го кажуваат од двете најголеми партии, од СДСМ и од ВМРО ДПМН, се уште лидерите на партиите се далеку од договор. Од СДСМ остануваат на истиот став дека според нив најоптимални датуми би биле оние во втората половина на јуни, односно 22 дена по завршување на воредната, на најновата воредна состојба од 14 дена, што би значело 21 јуни според нив е првиот можен датум кога би требало да се одржат овие избори. Според извори од лидерската средба од владачката партија, Мицкоски ги оспорувал оние документи кои што ги побара на лидерската средба, кои што ги изготвија Комисијата за заразни болести, Државната изборна комисија и наблюдувачката мисија ОПСЕ, и од владачката партија велат дека Христијан Мицкоски, како што велат, се плаши од избори. Од друга страна, од опозицијската ВМРО ДПМН, според последниот брифинг од партијата, велат дека според Христијан Мицкоски, според партијата, е најоптимален датум, најдобар период, термин за одржување на парламентарните избори, крајот на летото. Тие вела дека ова е најповолен, најдобар период за одржување на изборите, бидејќи според Светската здравствена организација, според она последно што го кажа, дека втор барам на коронавирусот би се очекувал во доцната есен или на почетокот на зимата, велат дека тие датуми кон крајот на летото ќе бидат безбедни за заштита на здравјето на граѓаните. Тие велат дека таквите избори на крајот на летото би биле и кредибилни, бидејќи би донеле една поголема излезност во однос на излезноста на гласачите. На оваа тема денес има изјави портпаролите на СДСМ и ВМРО ДПМН, па предлагам овде да ги чуеме. Важно е избори да се одржат во првиот можен рок, за да го зачуваме здравјето на граѓаните и да не ги изложиме граѓаните на нов здравствен ризик на есен, кога се очекува нов бран на коронавирусот. Светската здравствена организација денеска предупредува токму на тоа. Затоа треба да се оди на избори кога условите тоа најмногу го дозволуваат, секако почитувајќи го целосно протоколот за заштита на граѓаните. Дополнително, економијата која е во фаза на трансформација и рестартирање, да не ја запреме со изборен процес на есен. Зголемениот број на ново заразени и починати влева сериозна загриженост и упатува на нашата загриженост за здравјето на граѓаните. И воедно мораме да истакнеме дека во тој случај брзи избори никако не се можни, односно упатува на негрижата и несериозноста на ЗАЕФ и СДСМ, каде што единствено им е важно да одат на избори за да ја ублажат поразот на Зоран ЗАЕФ. Андријана, има ли некаква најава до кога би можела да трае денешната лидерска средба? Борче, за сега нема никаква најава колку би можела да трае ова лидерска средба. Она што го знаеме е дека почна точно во 12 часот, 3 часа веќе трае. Ние новинарските екипи сме овде пред вилата на Водно, односно пред капијата, чекаме да не повикаат службите од кабинетот на председателот, и секако кога ќе имаме информација дали има некаков договор или пак кога ќе бидат изјавите на председателите на политичките партии, секако ќе се вклучиме во живо и ќе ги проследиме.